веќе на 8 март, мама. Децата останаа најголеми поддржувачи на меѓународниот ден на жената, 8 март. На своите мајки, први им го честитаа празникот. Свеќа и една машина, и една како треба со цвекиња. И како и кажа? Силно ја гушта и кажа? Среќен 8 март. Мам. А празникот 8 март се падна во недела. Продавачите на рози, малку разочарани. Свеќето не се продавало поради слабата раздвиженост по градот. Заработувачката била мала. Денеска е недела и малце, многу, не малце, него дупло помог. Нема заработувачка. Абе, заработувачката е сега, ако ќе остане, заработувачката фрлија у контейнери готов. Ќе се израдувам тоа што ќе ми остане сопругата дом. Младите во путрага на современата жена, како таа треба да изгледа. Едноставно треба да е задоволна од животот и задоволна со еден мал поклон во вид на еден цвет. Чи не треба да очекуваме, не знам, кој знае какви поклони. Пред се да била убава и да се грижи за себе си. Посветена на фамилијата и посветена на работата, посветена на домот. Тоа е современа жена. Ретко се тие што ги постигнуваат сите тие работи, али треба да се трудиме да бидеме на сите полиња подобри. Постарите се сетјаваат на едни други времиња. Сварно било на времето убајени и весело и се. Сега. Зошто е така? Зошто? Нема што ја фатува. Во чест на 8 март се одржа и велосипедска трка. За жал, на глобално ниво, не, прогресот не е, кој што е утврден е добар, меѓутоа не е доволен. Затоа мораме уште повеќе да се ангажираме и затоа мораме да истапиме и се повеќе да се ангажираме за унапредување на правата на жените родовата еднакост. А да подсетиме дека 8 март е меѓународен ден на жената, ден кога се одбележува борбата на жената за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Клара Цеткин и Роза Луксембург биле жените кои пред еден век ги поставиле основите на еманципацијата на жената, економската независност, рамноправната улога со мажите во домот.